За 30 години, дури 36 пати имало измени и дополнувања на кривичниот законник на Република Македонија. Сега се спроведуваат дебати за 37-миот пат, а министерот за правда Никола Тупанчевски смета дека сега затоа е вистинска прилика. Ова е навистина добра можност комплетно да се ревидира кривичното законодавство, да се направи негова кодификација и во целост да се преиспитаат, ревидираат и истовремено да се донесат одредби кои што ќе бидат дел од кривичниот законник и ќе представуваат и ќе кореспондираат со адекватните и современи европски и светски трендови во оваа сфера. Ревидирањето според Тупанчевски опфаќа повеќе области од кривичниот законник, како што е законот за конфискација каде има безброј манипулации, измени во законот за кривична постапка, говорот на омраза, родовата нееднаквост и други. Според професорот, академик и некогашен министер за правда Владо Камбовски, измените на законот треба да стават крај на едно од најважните прашања и проблеми кај нас. Доаѓа крајот на политичката арбитрерност, на бесот на политичките партии и арогантноста, наметнување на решенија кадровски и било какви други без да се исполнат квалитети, овие критериуми за квалитет и така натаму. Конечно, како во цела цивилизирана Европа, политичарите треба најпревен да се плашат од законот, а не од избори. Владењето на правото значи страф од законот. Не значи страф од народот. Народот на следни избори ќе не казни или нема да не казни. Туку ќе те казни во текот пред следните избори. Независно од следните избори. Измените и дополнувањата на кривичниот закони кои предстојат треба да донесат далеку поефикасно судство со предстојните измени во законот за судство, кое што треба да обезбеди правна држава и доверба во правосудниот систем, далеку поголема од сегашните само 6% кај граѓаните.